Во основното училиште 11 октомври денеска беше отворена сензорна соба опремена со аудитивни, визуелни и тактилни реквизити кои ќе се користат при индивидуални третмани со учениците со образовни потешкоти. Сензорните соби, но и инклузивните игралишта вистински го подобруваат квалитетот за образование и воспитание на учениците со попреченост во општинските училишта, а истовремено ги подобруваат и инклузивните капацитети и практики во Куманово. Овој проект е значаен затоа што сите заеднички треба да се залагаме за едно инклузивно општество. Ова е еден добар начин за развој и еднаквост на децата со попреченост во основното образование и давање можност на еден систем на инклузивност за децата со попреченост. Инаку сензорните соби имаат големо влијание за развој на аудитивниот, визуелниот и тактилниот, развој кај децата, како и подобрување на фината и грубата моторика. Општина Куманово ќе се залага и ќе поддржува ваков тип на активности. Секако и во 2022 година во буџетот на општина Куманово издвоивме средства за 3 основни училишта, кои што ќе треба да се вложи во делот на подобрување на условите за децата со попреченост, зависно од нивните потреби. Сретни сме што како општествено одговорна компанија Алфаби компани заедно со фондацијата Чекор по Чекор успеавме да го реализираме нашиот втор проект. Првиот беше сензорното игралиште во основното училиште Браќа Милодиновци. Ова е нашиот втор проект во 11 октомври, сензорна соба. Очекуваме дека децата со попреченост ќе имаат шанса да се покажат во право светло како и другите деца во нашето општество. Исто така, тука сакам да искористам да ги поканиме, повикаме сите компании да преземат учество во наредните сензорни соби и сензорни игралишта во општина Куманово. Отворањето на оваа сензорна соба е од огромно значење за нашето училиште, бидејќи со ова ние само го потврдуваме епитетот кој што го носиме како инклузивно училиште. Значи, иако главна придобивка од оваа сензорна соба ќе имаат лицата со посебни образовни потреби и лицата со попреченост, како и лицата со од аутистичниот спектар, меѓутоа придобивки секако ќе имаат и учениците, да кажеме, кои се хиперактивни со пречки во внимание, како и сите ученици кои во определен момент од наставата ќе се најдат во некоја потешкотија. Затоа што видовте со какви едукативни, сензорни, воспитни елементи и содржини располага сензорната соба. Значи имаме инклузивен тим составен од слушната служба, дефектолог, педагог, психолог. Во моментот имаме 5 образовни асистенти кои работат индивидуално со лицата со наути мислење, нели лицата со посебни образовни потреби, а имаме вкупно 8 ученици со наути мислење со попреченост, 23 приматели на социјална стипендија, значи од социјално загрозени семејства на кои се малку едукативно запуштени, така да ова ќе биде од големо значење за сите нив. Проектот Биди ин, биди инклузивен, биди инклудиран ја стимулира инклузијата преку директна поддршка на семејствата, обука на наставниот кадар, стипендирање на учениците со попреченост, со што тие рамноправно се вклучуваат во редовниот образовен систем. Благица Димитровска од Сдруженијето Инклузива, кои заедно со фондацијата Чекор по Чекор и Сдруженијето Хендимак го спроведуваат, истакнува дека со активностите од овој проект, вклучително и сензорната соба во 11 октомври во Куманово, значајно се придонесува секое дете да добие пристап до квалитетно образование. До сега, до денеска, проектот полни 17 месеци работа и има остварено резултати. 471 стипендист, дете со попреченост, од кои 44 се од Куманово, 40 учат во 11 училишта во општина Куманово, а 40 во училиштата во Скопје. Понатаму има обучено 287 наставници и стручни служби за работа со деца со различен вид на попреченост. Стипендистите добијат тутори, направени се 6 игралишта, каде што едно е во основното училиште Браќа Милодиновци. Ова е 7 сензорна соба, така да понатаму се повеќе се работи во училиштата за создавање на инклузивна средина, бидејќи имаме 40 училишта зацртано, каде што ќе се обезбедат спрема нивните потреби
ќе се направат и вакви работи. Во моментот работиме и во едно училиште во Куманово, тоа е училиштето Христијан Тодоровски Карпош, каде што се подготвуваат пристапни тоалети и набрзо ќе бидат отворени. Исто така 150 образовни асистенти им понудиме обука во овој месец. Ова е 7-ма сензорна соба на ниво на државата, отворена преку проектот на Фондацијата Чекор по Чекор Инклузива и Хендимак, а досега се отворени и 6 инклузивни игралишта, од кои едното во основното училиште Браќа Миладиновци. Проектот е финансиран од Европската Унија.